Младост без лудост е новата кампања на Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата што ќе трае 6 месеци. Во кампањата ќе бидат вклучени припадниците на МВР, професори и некои познати јавни личности. Младост е да се поднапиеш, но лудост е да возиш пијан. Младост е да сакаш да зборуваш на телефон, лудост е тоа да го правиш додека возиш. Младост е да си жив и темпераментен, лудост е да возиш брзо и агресивно во сообраќајот. Младост оправдува многу грешки, но не во сообраќајот и сообраќајните незгоди, затоа што тие никогаш не простуваат, а последиците се трајни. Затоа, кога во прашање сообраќајот, уште еднаш апелираме до младите да бидат одговорни и внимателни. Според статистиката, минатата година во Македонија 165 лица го загубиле животот во сообраќајни незгоди, од кои 25 лица се на возраст до 24 години. Во просек, 25% од сообраќајните незгоди кои завршувале фатално се предизвикани од млади лица на возраст до 25 години. Една сообраќајка да се спречи, еден живот да се спаси, ние сме постигнале многу. Дел од кампањата ќе биде и возилото во кое неодамна загинаа две млади лица како резултат на брзо возење. Организирана ќе биде и акција «Безбедни млади возачи», во чии рамки ќе има награда над преварување во кое средношколците, кои ќе ги покажат најдобрите знаења по сообраќајните правила и прописи, ќе добијат и ваучери од 50% попуст, како и целосно бесплатни ваучери за полагање на Б-возачка.